Во тек е спроведувањето на проектот „Заедно за подобар живот“, наменет за слепите лица, поддржан од Здружението на млади правници, Фондацијата на локален развој Штип и Данскиот совет за бегалци. Финансиските средства се од Европската унија во износ од 9500 евра. Една од тие, мислам, активности е и лобирање кај локална самоуправа во Штип, Радовиш и Пробиштип за дислокација на сообраќајните знаци или на сообраќајната вертикална сигнализација од средината на тротоарите кон еден од ивиците на тротоарите, лево или десно, за да можат слепите лица, лицата во колички и постарите лица да се движат непречено по тротоарите. Друга една, овај, активност од проектот е запознавање на членовите на Здружението на слепи лица со Конвенцијата за правата на инвалидите, тоа е, значи, меѓународна конвенција. Трета активност од проектот е запознавање на членството, на членовите со содржината на статутот, и тоа е исто еден јавен правен документ кој што треба да го знаат сите членови.